Каталог на сите 30 проекти кои се реализирани преку Центарот за развој на ИПР во периодот од 2009 до 2016 година беше промовиран денеска во Штип. Се работи за проекти што Центарот во овој период ги има имплементирано, значи завршени проекти, за разлика од новите три проекти кои што повторно се финансирани преку Министерството, односно Бирото, а кои што се веќе во завршна фаза на реализација. Значи, тоа се проекти од 2017, кои што не влегуваат во овој каталог и сигурно ќе најдат место во некои си наредни анализи или каталози. Станува збор за проекти кои се во вредност поголема од 80 милиони денари. Вкупниот буџет што го имаме искористено за овие проекти изнесува 86 милиони и 400 илјади денари, во рамките на кои што има дел и кофинансирање од страна на општините, некаде околу 6 милиона и 300 илјади денари. Значи, се работи за денари, не за евра. Целта на денешната промоција беше сублимирано да ги прикаже реализираните проекти, со што ќе се има поголем пристап до информациите за нив, што значи и поголема транспарентност на Центарот. Инаку, Центарот за развој на ИПР беше формиран во 2008 година и негова цел е да овозможи рамномерен развој на сите општини во склоп на така наречениот Брегалнички регион.